во Матеј 7 глава од 21 до 23 стих слушајте, вели Исус: не секој што ми вели Господи, Господи, ќе влезе во Царството небесно, а оној кој ја врши волјата на мојот татко кој е во небесата. Мнозина ќе ми речат во оној ден: Господи, Господи, не пророкувавме ли во Твое име? Не изгонувавме ли бесови во Твое име? И не правевме ли многу чуда во Твое име? И тогаш јас ќе им изјавам: никогаш јас не сум ве познавал, одете си од мене вие кои правите беззаконие. Она кое што е поврзано, ова што ви го прочитав со параболата за девиците, е тоа што кога девиците неразумни, кои што беа да си купат масло и за доцнија, вратата веќе беше затворена, тие тропаа на вратата за да им биде отворено: Господи, Господи, отвори, и така натаму. Ќе го прочитам уште еднаш за да ви е појасно. Дојдоа другите девици и рекоа: Господаре, Господаре, отвори ни. Но тој им одговори и рече: вистина ви велам, не ве познавам. Ова исто така го е поврзано со Матеј 7 глава што ви го прочитав, и поуката е што треба да ја земеме во обзир е да не се најдеме, да не бидеме како овие неразумни девици кои што отишле да купуваат масло кога Христос ќе се врати. Односно, ова значи да одвоите време и да си ја наполните светилката ваша со масло, да си земете со вас дополнително масло и да продолжите да чекате и да гледате со радост и исчекување за доаѓањето на Исус, односно да бидете будни или да бдеете. Затоа што Исус вели: бдеете, зашто не го знаете ни денот, ни часот. Јас неколку пати ви спомнав дека денот и часот не се знае, но има служители, пророци и луѓе водени од Светиот Дух, кои што Господ ги води и кажуваат кога би можело да се случи. Но како и да е, ние треба да ја осознаеме и да ја согледаме сезоната. Како што знаеме дека сега сме во летна сезона, така знаеме дека сме во онаа сезона пред Исусовото доаѓање за да ја грабне црквата, а за тоа говорат многу знаци и нешта кои што се кажани како пророштво во Матеј 24 глава, како и во Евангелие по Лука 17 глава. Значи, не ве познавам. Зошто Исус вели не ве познавам? Значи, многу е страшно тоа ако Исус каже бегајте, не ве познавам. Зошто е тоа така? Прашањето е дали го сакаме Исус. Јас го сакам Исус со целото моје срце и целото моје битие и душа. Верувам дека и вие. Но поставувајте си го тоа прашање секој ден и секој ден гледате дали приоритетот ви е Исус и дали сите ваши активности и планови така натаму се во трет степен, четврти, пет степен на важност и дали секогаш првото место и првиот степен и пиедестал му припаѓаат на Господ Исус Христос или пак на некои други приоритети кои што не се важни. Многу е важно да се освестиме на време и јас за тоа ве потикнувам, затоа што некои луѓе се уште се во религија или пак се само чуле, не дочуле и некако поголем фокус ставаат на визии, што Господ им дава низ соништа и низ визии, а не продлабочуваат во Свето писмо, личен однос со Бога и така натаму. Други има кои што се работохолици и веќе долго време немаат време за Господ и тоа не е добро. Ако повремено се спомне нешто за Исус или по некоја минута кажете молитва, тоа не значи дека го сакате Исус и дека имате подлабока релација со Него. Исус треба да знаете дека е најдрагата личност, најважната личност во нашиот живот, односно нашиот најдобар пријател и тој е нашиот Господ, Цар на царевите и Господар на господарите. Ако сте неразумни, се уште има време и можете да станете како мудрите девици. И затоа ова го зборувам вечерва. Во првото Јованово послание 4 глава 8 до 13 стих сакам да слушнете многу внимателно. Вели: а кој не љуби, не го познава Бога, зашто Бог е љубов. Значи, кога се работи за познавање, дали Исус те познава или дали ти го познаваш Исус, клучниот момент е љубовта. Вели: а кој не љуби, не го познава Бога, зашто Бог е љубов. Што значи дека Исус не ги познава оние кои не љубат, тие може имаат слово, но љубов ако немаш ништо не ти ползува, вели Светото писмо. Значи, а кој не љуби, не го познава Бога, зашто Бог е љубов. Во тоа ни се откри Божјата љубов кон нас, што Бог го испрати во светот својот единороден син, за да живееме преку него. Љубовта е во ова, вели. Не дека ние сме го возлюбиле Бога, туку тој не возлюби нас и го испрати својот син како жртва помирница за нашите гревови. Возлюбени, ако Бог не возлюби така,
И ние треба да се љубиме еден со друг. Бога никој никогаш не го видел. Ако се љубиме еден со друг, Бог останува во нас и неговата љубов стана совршена во нас. Потоа познаваме, пазите зборот, потоа познаваме дека остануваме во него и тој во нас, што ни дал од својот дух. Кој е тој дух што ни го дал? Тој е Светиот Дух, а Светиот Дух е тој кој што ни ја излева Божјата љубов во нашите срца. Без љубов не го познаваш Бога. Исус не те познава ако ти не го сакаш Бога и ако од неговата љубов не пиеш и не ја разделуваш насекаде. Ајде да прочитаме Римјани 8 глава, 1, 5 стих 8 и 9. Вели вака: И така сега нема осудување за оние кои се во Христа Исуса и одат не по телото, а по духот. Зашто законот на духот, на животот во Христа Исуса ме ослободи, вели, од законот на гревот и смртта. Зашто кои се по телото, мислат за телото, додека оние по духот мислат за нештата на духот. Оние кои се во телото не можат да му угодат на Бога. Но вие не сте во телото, туку во духот, ако Божјиот дух на вистина живее во вас. Но ако некој го нема Христовиот дух, вели, не е негов. Многу се јасни овие стихови. Ако ние имаме лична релација со Господа, тогаш и неговиот дух во нас му оставаме простор да го исполнува нашето срце со љубов. Се разбира, зборувам за новородени христијани кои што се родени и преку вода и дух. Вие кои што не сте крстени со Светиот Дух, на мојот канал стиснете subscribe или претплати се, тоа е бесплатно се разбира. Стиснете лајки на ова видео за да може повеќе да продира и да го гледаат, но исто така можете да истражите во другите видеа каде што зборувам за крштевање во Светиот Дух и за зборување на непознати јазици. Во тие видеа има молитва за крштевање во Светиот Дух, со Светиот Дух и верувам дека вие исто така ќе можете да бидете допрени од Бога, да му поверувате, да го изберете Господ Исус Христос за свој Господ и Спасител и потоа да жеднеете тој да ве крсти со Светиот Дух. И многу сведоштва примив и многу луѓе ми пиша дека гледајќи ги тие видеа биле крстени со Светиот Дух и прозборувале на непознати јазици и го започнале својот новороден живот во Христоса. Затоа и ве охрабрувам во сето ова.